Е, сега, драги пријатели, чекам ред да видите како изгледа свежо подготвување на сокот портокал. На 2300 метри чекам ред, 10 дирхами ми се спремни во рака. Ова е петата чаша која што нашите колеги од Србија ја порачаа. Јас трпеливо чекав и дојдов на ред, последен, значи гледате. Еден сече портокали, втор ги лади во водата, третиот ги мие чашите, четвртиот ги фрла лушпите у вреќата и тоа е тоа. Ако кај нас во Македонија ова се прави, во планините цената на една ваква чаша сигурно ќе биде 2 евра, а може и 3. Е, овде 1 евро, тоа е разликата. One, please, yes, one more. Ана бадат на кипги. Овде не морате посебно да означувате што барате, се знае, барате исклучиво чаша портокал, заради тоа што не се нуди друго. Така што доволно е од англискиот јазик да го познаете, да го познавате зборот one и волшебниот втор збор please. Ако ги споите тие два збора, создаваат една совршена целина, one please, и ќе ве разберат и еве го. Значи се става еден портокал. Втор портокал, па се зимаат две половини. Еве, гледате, третиот портокал, па се става четвртиот портокал. Ете, го научивме и човечево македонски збор, ако ништо друго, научи да изговара портокал. Just say портокал. Како и да е, кога го тераш да каже портокал, не каже thank you very much. Шукран.